Започнаа активностите за проектот Балкан Мед е-бизнис страници. Проектот се реализира во рамки на програмата за транснационална соработка на Европската Унија Балкан Медитеран 2014-2020. Истиот треба да трае две години, а е финансиран од Европскиот фонд за регионален развој и инструментот за предпристапна помош на Европската Унија и национално кофинансирање од земјите учеснички. Суштината на овој проект е преку серија активности да се промовира поврзување на извозно ориентираните мали и средни претпријатија. Посебно сум среќен што Гаус институтот е дел од конзорциум од пет земји, од Бугарија, Грција, Кипар, Македонија и Албанија, кои од европската, од по еден партнер од секоја земја, и овие партнери добија од Европската Унија грант од преку 700.000 евра, значи некаде точно е 717.000 нешто евра, за да можеби се навратат на една иницијатива што беше активна пред десетина, 15 години на национално ниво, која покажува спектакуларни резултати во Европа, посебно во Централна и Северна Европа, а сега Европската Унија сака овој конзорциум да се обиди едни такви активности да ги спроведи во регионот на Балканот, проширени со Медитеранот, односно со Кипар. Клучни имплементатори се партнери од пет земји вклучени во оваа програма, а тоа се Агенцијата за развој на човечки ресурси од Бугарија, Грчката менаџмент асоцијација, Комерцијална индустриска комора Лимасол Кипар, Гаус институтот, Фондација за нови технологии, иновации и трансфер на знаења Битола и Центар за поттикнување на конкурентноста Тирана, Албанија. Станува збор за еден меѓународен проект кој во себе и обединува две најважни придобивки на новото време, а тоа се претприемништвото и информатичко-комуникациската технологија. Спојот на овие два значајни фактори всушност овозможува светот да се движи денес напред, не со една определена брзина, туку многу динамично, и воопшто денес за светот се вели дека живее во едни турбулентни услови. По завршувањето на овој проект се очекува од 200 до 250 профили на мали и средни претпријатија во е-платформата од секоја земја партнер, повеќе од 5000 посети на е-платформата, како и најмалку 200 корисници на четирите дигитални алатки развиени со проектот.